Околу 900.000 динари Обштина Штип издвои за реконструкција и изградба на спортски терени. Денеска се започнува со асфалтирање на отвореното спортско игралиште во Обштинското основно училиште Тошо Арсов, со што би се подобрил и квалитетот на наставата по физичко воспитување. Реконструкцијата на игралиштето во училиштето Тошо Арсов најмногу им значи на учениците. Тоа е добро, бидејќи треба да има нови услови за децата да спортуваат за физичко, така и бидејќи не само во салата да вежбаме, туку и надвор од салата кога во летни услови. Да си играеме ние децата кошарка, фудбал, ракомет, одбојка. Убаво ќе биде, нели ќе ни стават мрежа. По завршувањето на спортското игралиште во Тошо Арсов, машините се селат на друга локација и тоа во руралните средини. Конструкција и изградба на нови спортски игралишта во село Селце, село Лакавица, село Шашаварлија, село Чардакле. Инаку, овие активности се дел од програмата за развој на спортските активности во руралните средини.